Холандскиот инвестициски фонд Balkan Alliance Healthcare БВ ќе стане мнозински собственик на приватната здравствена установа Клиничка болница Жан Митрев преку купопродажба на удели. Комисијата за заштита на конкуренцијата објави известување за концентрацијата во која Balkan Alliance Healthcare БВ ќе стекне директна контрола над клиниката Жан Митрев. Balkan Alliance Healthcare БВ од Амстердам има намера да стапи во стратешко партнерство со клиничката болница Жан Митрев преку стекнување на контрола со купување мнозински удел, согласно одредбите од Законот за установите и Законот за здравствената заштита.